10 парцели за индивидуално домување куќи ќе има веднаш до приградската населба Три Чешми. Станува збор за локација која што во минатото не била уредена, па затоа досега останала нереализирана. Градоначалникот Иван Јорданов вели дека во периодот кој што следи ќе се навлезе со активности за уредување со поставување на подземна инфраструктура, а веднаш потоа со трасирање на улици. Додава дека овие парцели ќе наидат на интерес од страна на граѓаните, со што тие ќе добијат соодветни услови за живот. Согласно програмата за отуѓување на градежно земјиште, во овој момент пуштивме на можност за отуѓување десетина парцели во една нова зона за домување, индивидуално домување куќи, веднаш до населба Три Чешми. Станува збор за една локација која што во минатото беше споменувана, но заради неуреденоста и основниот степен на уреденост кој што не бил реализиран во минатото, оваа населба остана нереализирана. Во план сме во периодот кој што следи да влеземе со активности за уредување со поставување на подземна инфраструктура, трасирање на улици и отуѓување на повеќе од 50 парцели веднаш до населба Три Чешми, кои што верувам дека ќе наидат на интерес од страна на граѓаните. Имајќи во предвид поголемата побарувачка која што досега создаде раст на цените, ова ќе претставува добра можност за заинтересираните. Потенцирам, станува збор за парцели за индивидуално домување и куќи, како потреба на граѓаните, затоа што дефинитивно побарувачката создаде притисок на цената на пазарот на недвижности и сето тоа се рефлектираше да цената на недвижностите во нашиот град вртоглаво расте од година во година. Во интерес на ова се одлучивме да ја испарцелизираме и да овозможиме отуѓување на дополнителни парцели за индивидуално домување. Со ваквата реализација ќе се овозможи можност, особено за младите, да инвестираат и да обезбедат сопствен дом, а покрај тоа да имаат и уредени улици како надземно, така и подземно.